централната манифестација за прославата 11 октомври беше свечена академија која се одржува спрот празникот. На таа свечена академија секогаш се одеше доброволно, без покани, со масовна посета. Салата беше секогаш преполна и горците одеа групно со голем број на членови. Од оваа година власта решила таа централна манифестација да биде од затворен тип. Се одело со покана. Така, на сојузот на борците му се прати само една покана да оди само преседателот на сојузот на борците и да нема право да говори на академијата, бидејќи решиле на академијата да говори само шефот на државата. Така, борците се на одреден начин дискриминирани. Ние се чувствуваме како отфрлени од власт. Вистина, иако дојде покани многу, немаше да оди голем број, затоа што ние сме остарени, изнемоштени. Меѓутоа, чувството на отфрленост многу ни пречи. Мислиме дека тоа не го заслуживме, али така решила власта и тоа мора да се почитува. Драго ми е што на оваа средба денеска има доста свет. Ме поканија и ќе кажам некој збор од името на Сојузот на Бог.